Цената на млекото во маркетите е превисока и за граѓаните недостижна, бидејќи стигнува и до 100 денари за литар во време кога неговата откупна цена е само 22 денари. Има ли простор за санкции? Денес беше прашан заменикот премиер за економски прашања Фатмир Бетики. Во овој момент не е возможно. Во овој момент тоа што пазарната инспекција може да го направи, го прави. Таму кај што имаме регулирана маржа, они ако не се однесуваат според заклучокот и одлуката на влада за регулирање на маржата, добиваат казни. Таму кај што не се регулирани маржите, механизмите за контрола не се возможни и не може да има казни. Во однос на ниската откупна цена, неисплатените субвенции и најавениот протест на млекопроизводителите, Бетики изјави. Субвенциите не се клучниот момент во регулирањето на пазарните односи помеѓу млекопроизводителите и млекопреработувачите. И затоа таму адресата е млекопреработувачите. За прашањето струја ќе има или не за домаќинствата и компаниите, Бетики потенцираше дека до крајот на март струја за домаќинствата ќе има доволно, а за стопанството се прават сите напори таа да се обезбеди по прифатливи цени.